Ректоре, најпрво благодарам што ја прифатите поканата за ова гостување по повод 15 години Универзитет Гоце Делчев. Вие сте ректор и проректор од самиот старт на овој универзитет, да кажам, сте вклучени во основањето на универзитетот, замислата за универзитетот. Што е оно што замисливте пред 15 години да биде Универзитетот Гоце Делчев, а што е денес? Најнапред благодарам што најдовте време како Центар за односи со јавноста на Универзитетот да направиме едно интервју по повод 15 години угледа, еден значаен, да кажеме, настан на Универзитетот од неговото основање до денеска. Да, јас сум од почетокот на Универзитетот овдека, заедно со професорот Митрев, бевме во првиот ректор на Универзитетот, бевме во она што значи почетните фази на формирањето на Универзитет. И еве до некако го дотеравме до 15 години угата. Мислам дека она што требаше да го направиме, мислам дека како замисла што беше уште 2010, не е таа замисла 2007 година, таа е малце поодамна замисла за делот на постоењето на универзитет во Штип, е многу стара идеја и многу се, да кажеме, желби на многу генерации вградени во идејата за основање на универзитет во Штип. Може би 40 години наназад, а отежнението, да кажеме, на овој град за образование, кој секогаш постоело во овој град, со нагласени елементи во тоа да има квалитетно образование, да има, да кажеме, образовни установи кои ќе бидат придонес во културниот идентитет на овој град. Мислам дека таа идеја во потполност успеавме да ја реализираме во овие 15 години, независно од тоа што имаше многу, да кажеме, недоречености во некои решенија, меѓутоа генерално гледано може би и оние кои не веруваа дека ќе дојдеме до 15 години, мислам дека ги разочаравме со тоа што успеавме да дојдеме до 15 години, а јас слободно ќе кажам дека ќе дојдат и до 100 години. Ова е установа што од првиот момент кога почна да постои како универзитет вгради во себе некои елементи кои значат перспективност во развојот, а не некоја случајна творба или случајна форма. Така да мислам дека она што сакавме да го направиме во таа 2007 далечна година, јас слободно ќе кажам дека е направено, слободно ќе кажам дека направивме установа која е за респект, установа која има одржлив карактер, неспорно тоа по сите елементи е одржлива, и установа која нуди перспектива на младите, перспектива на генерациите кои не само што живеат овдека во Штип, него и од било кој дел на нашата држава Македонија, што може да пристапат на оваа установа. Направивме, најмногу што се гордам со тоа што направивме дух еден во установата, кој не значи локален дух на една локална, да кажеме, средина и решавање на проблемите на локалното население. Не е тоа така. Угледа е отворена структура. Ако со нешто се гордеам на овој универзитет, што сме успеало 2007 година до сега да го направиме сите генерации кои се вложени внатре во тој развој на универзитетот, не споменувајќи ги имените на многу луѓе кои придонесува во развојот на установата, реков не е кантар да измериме кој повеќе, кој помалку, меѓутоа, генерално гледано, значи, направивме една установа што има отворен карактер. Универзитетот, најголемата вредност на универзитетот е доколку биде отворен универзитет. И мислам дека само таков пристап гарантира квалитет и гарантира развој на установата, бидејќи установата треба да влегуваат луѓе од било каде, не само од Македонија. Утре ќе дојдат и странци на установата. Знаете, ќе се промени амбиентот во државата, ќе се откочат можеби повеќе процеси во кои сме закочени сега како држава. И се надевам дека ќе се променат и многу критериуми во делот на тоа дека ќе се зголеми стандардот на граѓаните на Македонија. И мислам дека ќе биде прилична земја и други професори од други универзитети да дојдат на овој универзитет, додејќи приходите може да бидат релативно поголеми него што се овие што денес ги имаме, кој представува огромна бариера за доаѓање на странци на универзитетот во форма на професори на универзитетот, бидејќи приходите на професорите релативно ниски и релативно мали. Меѓутоа, тој елемент во еднината кој треба се, јас очекувам дека ќе се промени, мислам дека ќе значи еден нов квалитет на универзитетот во делот на надпреварот, во делот на компетенцијата и во делот на она што значи, да кажеме, структура која нуди, да кажеме, знаење, која нуди истражување, која нуди
иновации на база на кои може се прават работни места. Ја ако треба да го заокружам овој, ако мене ми падна да кажеме, еве, цело време за мене зборувам дека немам голем късмет во поглед на условите и времењата во кои бев сум на ректор на университетот. Меѓутоа, еве ми падна да проговорам за 15 години угода и тоа е некоја придобивка и привилегија. Мислам дека со една реченица, ако треба да го сублимирам сето тоа што е било, направивме нешто што не верувам некој дека во иднина ќе го направи за овој град. Универзитетот е, јас повеќе пати ја употребувам формулацијата, најдоброто нешто што можело да се случи на овој град. И јас се гордеам на тоа што успеавме да го анализираме таа идеја и да направиме универзитет, тоа нешто се нарекува универзитет Гоце Делчев во Штип, и посебно е важно во сета наша, да кажеме, во сета наша културна проблематика што постои во моментот, ние го носиме името на корифејот на македонската револуција, на борба и на желбата за слобода и самостојна држава. Од тој аспект гледано, мислам дека и важноста на името на Делчев е поголемо колку што е важноста и поголема, да кажеме, квалитетот и образованието и она што го нуди овој универзитет кој го носи неговото име. Затоа реков дека, мислам, остваривме некои идеи кои како генерација не треба да бидеме незадоволни, напротив, треба да бидеме задоволни, и мислам дека во тој поглед гледано, еве, седиме во зградата во која бил Делчев учител, во истите тие простории, само што се малце поинаку уредени сега. Меѓутоа, во секој случај, универзитетот го носи духот во себе за културна еманципација на македонскиот народ, оно што значи, да кажеме, идеја за тоа дека сме посебни, идеја за тоа дека знаеме кои сме и што сме, идеја за тоа дека имаме наш јазик. Сето тоа е застапено на овој универзитет во програмите на универзитетот. Ние имаме филолошки факултет, на каде што имаме катедра, каде што имаме програма за македонски јазик, имаме катедра за македонски јазик која перфектно работи. Имаме дел кој занимава со историја, дел кој занимава со археологија. Значи имаме педагошки факултет кој занимава со образованието. Значи имаме некои, да кажеме, институции во рамките на универзитетот кои во основа значат продолжување на традициите, она што значи културна еманципација на македонскиот народ. Затоа говорам дека успеавме да реализираме голема идеја. Градот Штип би требало да е горд со таа идеја и мислам дека тоа го направивме на најпрофесионален начин да не се срам. Така, на некој начин универзитет представува и чувар на културниот идентитет. Дефинитивно тоа, мислам, ако некој мисли дека е тоа, поинаку се лаже. Дефинитивно. Универзитетот не е само агрегат на различни, да кажеме, дисциплини. Тој во себе носи идејата за културната еманципација на нашите граѓани, на нашиот народ, да кажеме. Независно тоа во која формулација ќе го употребите, меѓутоа се мисли на сите граѓани кои живеат во нашата Македонија. Од тој аспект гледано, викам дека неспорно е тоа дека е пред се елемент на културата. Да, и има национално значење, апсолутно. Да. Сличното прашање повторно ќе ја вратам неколку години назад, пред 8 години, кога вие бевте кандидат за ректор. Која тогаш, можете ли да се пресетите, која тогаш беше вашата визија, како лична визија, како кандидат за ректор и што тоа реализиравме? Јас не да се присетам, јас се сечам на сите моменти и на сите детали. Оноа што го зборувал, оноа што го зборувам секогаш. Ја немам дискунтитет во мислата. Така да во тој поглед гледано, не е тешко да се присетиш на оноа што си зборувал, ако не го менуваш својот контекст на зборување од ден за ден. Јас не менувам го својот концепт како ќе се разбудам на Сабајле, него имам некои, да кажеме, темелни определби во мојот карактер со кој не се занимавам со такви случаи, да кажеме, избиднувања. Ја и тогаш зборував и сега зборувам на иста релација дека универзитетот треба да биде место каде што професорите ќе бидат професори. Значи, универзитетот треба да биде место каде што толеранцијата и диалогот е основен атрибут на однесувањето меѓу нас,
Значи, место каде што нема место за луѓе кои сметаат дека однесувањето кон другите треба да биде во поглед на тоа да ги навредуваме или да не ги навредуваме. Мислам дека треба да бидеме толерантни, треба да бидеме, да кажеме, професори во правиот смисъл на зборот, односно професорот да биде она што значи институција во институција. Јас секош, јас сум 41 година на универзитетот, независно што овој функцијат постои 15 години, секој сум го разгледал прашањето на позицијата, професор, дека тоа е институција. За да биде нешто институција, вие мора да имате елементи на таа институција да биде институција. Не е доволно да кажеш на некој дека сте институција како професор, ако тој не го чувствува како тебе, себе, не го чувствува тоа и не го носи во себе тоа, дека тоа е институција. Институција во однос на неговото однесување кон студентите, институција во однос на тоа дека треба да пренесува квалитетно знаење, институција во тоа дека треба да го надоградува своето знаење со на основа на своите, собствени истражувања, институција во тоа дека, треба да креира амбиент на тоа да сите бидат исти и еднакви. Независно од тоа дали тоа се однесува да кажеме на полова еднаквост, дали се однесува тоа на равноправност меѓу различните да кажеме провиненции во поглед на културата, во поглед на религијата, во поглед на кажеме на нашето национално потекло или било што, тоа треба да биде сето хармонизирано во една личност која тоа го артикулира во себе дека нема проблеми со својата да кажеме морален интегритет дека тоа е така. Јас реков дека мислам дека успеав ако не повеќе барем тие елементи да ги задржам до крајни граници дека професорите, не само професорите. Јас извинувам што употребувам формулација за професор како институција на универзитетот работат и други структури, има и други луѓе кои работат, кои се вработи на универзитетот и сите придобивки во делот на она што значи толеранција и дух на едно универзитетско живење треба да чувствуваат сите. Значи без разлика на тоа кој на каква позиција. И мислам дека тука ако се гордеам за нешто, се гордеам најмногу за тоа што успеав да наметнам некое мислење дека и еден збор поубав кажа не е многу повеќе. Значи дека не е никогаш не е доволна толеранцијата и меѓу луѓето и компромисот меѓу луѓето. Вие имате денеска примери еве што се случува денеска, гледате и самите. Не се случуваат едни работи за кои сметавме дека се минато од некое друго време, али еве се денешница од 21 век на тоа дека нема диалог, нема толеранција, нема решение на прашањата, не може да ги решите прашањата ако нема диалог и толеранција. Вие може да имате само конфликти. Ке си дозволам од позиција на, човек кој што ги знае работите внатре, да кажам дека променивте начинот на кој што, да речем, функционираше дел на универзитетот, дадовте поголема, да речем, слобода, креативна слобода на вработените и на професорите пред се. Во еден неврзан разговор рековте дека треба уште поголема толеранција. Дали стоите на тоа и зошто? Ова, може и повеќе се однесува, да кажам, на луѓето кои што се внатре ќе ги интересира, меѓутоа зошто уште поголема толеранција во самата институција? Ја немам резерва во прашањето дека нема алтернатива живењето. Не живеете сами. Живееме заедно со други. Сите имаат своји потреби, сите имаат своји навики, сите имаат свој, да кажеме, размислување во поглед на тоа каков треба да им биде животот, што треба да им биде животот. Ја не зборувам за тоа дали треба да се извршуваат обврските. За мене тоа прашање како прашање е излишно да се поставува, бидејќи јас со сопствениот пример го покажувам тоа дека треба. Ја немам ништо друго да покажам изев тоа да доаѓам на работа. Ја доаѓам на работа секој ден и работам секој ден. И со сопствениот пример ја сакам да покажам дека за некои прашања нема потреба да се дискутираат некои прашања. Некои прашања се абсолвирани како прашања дека самото тоа што прифаќате обврски кон нешто, вие треба да си обавувате своите обврски. И тука не треба да се било кој чувствува дека некој ќе врши присила на тоа кон него. Не треба тоа, треба да биде самоконтрола, врз самиот себе си треба да си има таа самоконтрола. И ја не треба, сега вие сте новинар, ја не треба да ви кажувам вас што треба да правите вие. Па вие подобро знаете тоа што треба да го правите и како треба да го правите. Ако ја успеам, ако јас, или како ректор, ако сум успеал да ви створам амбиент во кој вие не чувствувате присила на тоа што го работите и сметате дека да, тоа е така, ја го работам тоа што треба, тоа што успеал во таа работа. Затоа реков дека не мислам така, јас мислам така дека треба уште поголема толеранција, дека никогаш не е многу толеранцијата.
Никош не е многу толерантен. И затоа реков дека ние ова година се наоѓаме во една пресвртна година кога ќе доаѓаат други генерации, ќе доаѓаат други луѓе во структурите на универзитетот. И мислам дека јас тие мои да кажеме размислувања што ги имам, се надевам дека ќе бидат и понатаму продолжени. И затоа сум убеден дека нема друга алтернатива во тоа прашање на толеранцијата и на однос меѓу луѓето. Работите не може да ги замеште едно со друго. Затоа реков дека она што вие споменавте, слобода на вработените која во делот на нивната креативност. Вие не можете да барате да нечија креативност дојде до израз ако тој се чувствува цело време под пресија и притисок. Нема таму креативност. Не. Јас слободно можам да кажам и за себе си. Знаете, универзитетот не треба да го сватите како работна организација која работи по принципот на законот за работни односи и дека тоа се завршени сите работи кои внатре ги тангираат сите работи, независно дали се во наставниот дел или се наоѓаат во делот на администрацијата на универзитетот или во некои други делови во универзитетот кои ни се администрација, како што е вашот центар, например, кој ја никош не сум го третил дека тоа е администрација, тоа нема врска со администрација. Станува збор за една креативност, станува збор за едно катче каде што може да се работи нешто друго. Затоа викам дека универзитетот треба да го водат други елементи и други моменти на универзитетското живење. Вие, ако сте наставник или сте, да кажеме, конкретно да кажем, професор на универзитетот, па не можете секој ден или секој момент да имате инспирација да нешто толку значено го сработите. Универзитетот не се однесува само на држањето на наставата. Тоа е еден сегмент. Универзитетот се однесува и на развивањето на дисциплините со кои занимавате. Со истражувањата, со науката, со публикациите, со меѓународната соработка, со трансферот на знаење, со технологијата, со обезбедување на нови работни места, со иновациите. Се тоа е тоа дело до универзитетот. Јас, например, за мене кажувам, ја не сум расположен секој ден да работам и да пишувам нешто. Со истин тезитот? Не. И затоа мислам дека ако јас за себе си го зимам тоа право, кој сум ја тоа да го ограничувам некому друг? Не сум ја ништо посебна специфика во човечкиот род, па да ја имам некои привилегии, некои права, други да нема. Не е така тоа. Треба да размислуваме во поглед на тоа дека креативноста не можете вие да ја направите дека јас сум денеска креативен и денеска ќе бидам креативен. Не доаѓа од таму тоа. Значи, треба да... Мене ми се случува, ја отворно кажувам, ми се случува да за некоја идеја размислам со денови да не напишам ни еден збор. Меѓутоа, да потоа го срочам тоа за 2 саата, целото другото. Затоа говорам дека не е изгубено времето кога мисле некој дека размислува за некои проблеми. Затоа реков дека универзитетот е нешто друго, многу поинако од она што значи, да кажеме, било која друга работна организација. Јас некогаш зборувам со некои мои колеги за некоја минато време од преди 30-тина години, кога бев декан на Рудовски геолошкиот факултет во структурите на Университетот Свети Кирил и Методи во Скопје, бев во врвните структури на университетот. Уште тогаш се заговарав за едно прашање кое ми е криво што до сега воопшто не успеа да се артикулира како прашање дека треба да има за универзитетот треба да има посебен закон кој би гласал за универзитетот. Не верувам и не сум убеден во тоа дека формулацијата за закон за високо образование доволно добро го артикулира прашањето на универзитетот. И мислам дека не сум, сум убеден максимално во тоа дека сум на правата страна и мислам дека ќе дојдат генерации кои ќе го сватат тоа прашање, дека треба да се изготви друг документ кој ќе артикулира други решенија, други прашања, на поинаков начин ќе ги бидат артикулирани, а не да бидат копи-пейст на закон за работни односи, бидејќи таа материја не е иста материја. Ако одговорив нешто. Да. Токму така, вие имате некоја, да речем, поразлична филозофија на гледање на тоа како треба да се развива универзитетот, меѓутоа, нели, оваа криза која што ја живееме ни покажа дека е наистина многу тешко понекогаш да се планира на краток, на среден, на долг рок.
Колку кризата придонесе да се изместат некои од плановите и ваше лично видување што сето од ова ќе излезе? Што угледа ќе биде на краток, а што на долг рок? Ова што ни се случи во ова трета година, мислам дека не знам дали некој воопште можел да го предвиди. Мислам дека оние луѓе кои се занимавале со прашањето, да кажеме, на јавно здраве. Оние делови кои се несуваат на, да кажеме, на прашањето поврзани со пандемиите, на начинот на кој се случувале пандемиите во минатото, сега кога работат на такви проблеми, се надевам дека можеби можеле да предвидат многу од овие работи. Иако сега читаме некои работи, дека некои предвидувале вакви работи, дека предвидувате ќе биде да се слушат. Меѓутоа, генерално гледано, влеговме во еден момент пред скоро 2,5 години, кој многу тежок момент не само за нас, за било кој да се спакува и да се снајде преку ноќ во едно друго време. За среќа, ја па отворен ќе кажам, иако ако ме питате мене, ако е ова, да кажеме, завршено на пандемија, иако не сум убеден дека пак до крајни граници е тоа сето свршено, меѓутоа се надевам дека ќе се до крајот на годината ќе има некои решение кои ќе овозможат да нормално живееме и со таа пандемија и со таквите состојби. Благодарение на она што значи наука, благодарение на она што значи развој, да кажеме, на областите кои занимаваат со прашањата на молекуларната биологија, мислам дека е и генетиката, мислам дека е многу важен момент. И затоа реков дека она што угледа го имаше во себе како агрегат, сите делови успеа да не извлече во овие 2,5 години во прашањето на наставата, во прашањето на комуникација со студентите, да некако пребродиме овој период кој беше исклучително тежок. Благодарение на алатките што угледа ги имаше во себе, кај себе ги имаше, значи, он успеа да се справи со оваа работа. Меѓутоа, голем дел од проблемите ќе се провлекуваат и наредниот период, кои се генерирани во времето на пандемијата, во делот на навиките кои ги промени кај многу луѓе. И кај студентите се промени навиките, така да мислам дека ќе ни треба период еден од сигурно половина година, еден семестар, да се работите легнат на начин на кој биле до сега. Меѓутоа, во секој случај, она што се елементите на онлайн настават и елатките на учење на далечина, мислам дека покажа дека мора да бидат составен дел на програмите за едукација. И добро е тоа што било дел од програмите на едукација на угледа од почетокот на угледа, од формирањето на угледа. И мислам дека сме биле на правата страна. И реков дека тие придобивки треба да ги искористиме во времето кое доаѓа. И мислам дека тоа ќе биде составено на наставата. Нема алтернатива, мора да биде составено на наставата и делот на електронските алатки, и делот на учење на далечина. Мора да биде тоа комбинација некоја што доаѓа во времето и мислам дека... На почетокот рековте угледа ќе доживе 100 години. Да. Каде го гледате таму? Мислам, се не мора баш после 100 години, меѓутоа во воеднината, дали го гледате во онлайн образованието, во меѓународен универзитет, може би, кој што ќе привлекува меѓународни професори, има неколку, студенти? Има неколку елементи тука кои се офатени по тоа прашање. Вие сте тука цело време на универзитетот, цело време ги следите активност на универзитетот, имате добра архива на настани што случувале на универзитетот. Не знам која година беше, пред неколку години направив промоција на еден видеозапис. Чавате дека каде што на крајот на видеозаписот беше дадена една визија на еден кампус. Мене ми е многу криво што не успеав многу да направам на таа идеја, али ми е доволно пак драго што идејата живее. И што мислам дека живее во главите на луѓе кои се дел на универзитетот и кои утре може ќе бидат тие кои ќе го водат универзитетот. Угледа мора да се пресели од оваа структура што ја има на во која сте се формирале, во условите кои биле такви како што е биле, во еден нов, модерен кампус кој ќе биде сите на едно место. Каде гледате пречката за тоа? Па гледаме пречката во сите овие проблеми што се случија во овие години.
не доаѓаш на дневен ред. Идејата. Не можеш да дојде на дневен ред идејата, али идејата постои. Тоа е идејата да во рамките на кампус 2 изградиме нова единица од 40 квадратни метри. И јас се надевам дека тоа, ја цело време го кажувам, цело време го зборувам, во видеозаписот го има како идеја ставено. Тоа ќе ги реши сите проблеми на огромен исчекор на угада во еднината. Сите да бидеме на едно место со инфраструктура заедничка, со она што значи студентско живење, она што значи комуникација меѓу професори и студенти. Еден студентски живот, нормален студентски живот во еден кампус. Тоа кампус 2 го нуди во просторот што имаме празен простор, кај што може да се изгради единица од 40 квадратни метри и да ги реши прашањето на сите единици на УГД, да влезат во една нова модерна инфраструктура. И мислам дека и времето кое доаѓа во она што значи наши интегративни процеси кон Европската Унија, ќе бидат веројатно покренати, ќе бидат малку забрзани веројатно, и дека се овозможат поголем стандард на вработените, на граѓаните на Македонија поголем стандард, што ќе овозможи и мешање на луѓето од странство дојдат во нашата држава, тоа да имаме и странски професори. Јас немам, ја и новогодишните интервју го кажав исто, немам резерви во прашањето дека за неколку години доминант ќе бидат странски студенти на УГД. Тоа е реалност од која нема бегање. Тоа ако не ја гледате реалноста, ќе застанете во времето, ќе ја уништите установата. Нема тука алтернатива во тоа прашање. Нашите студенти во Македонија се толку што се. На толку голем број на високообразовани установи нема решение на прашањето. Вие може да сакате како сакате математика да правите, немате решение. Значи имате мал број на средношколци, имате многу високообразовани установи. Ја не сум тој што ги решава прашањето на високообразовани установи во државата. Меѓутоа, тоа генерира идеја дека мора да се свртите кон странство. Мора да имате поголема количина на странски студенти, да го отворите системот на англиски програми, значи студирај на англиски јазик, за да можете да бидете компетитивни. Само така ќе овозможите пристапи на странски професори, сака така ќе овозможите поголем квалитет и значи развој на универзитетот. Затоа говорам дека нема не треба да се плашиме во тоа дека УГД е спремен тоа да го прави. УГД да го прави тоа и уште оваа година ќе запише на странска програма на медицинскиот факултет на општа медицина на англиски јазик. Тоа е веќе ставено во конкурс, одлуки се донесени, акредитати се направени, се прават оние што значи делови во тронскиот индекс кои ќе бидат на англиски јазик. Основната алатка на УГД на која да кажеме функционира целокупниот УГД, тоа се платформите на УГД во делот на електронскиот индекс. Така да мислам дека тие неколку идеи кои постојат на УГД, мислам дека ќе бидат продолжени во времето кое доаѓа, и јас пожелувам да во наредните неколку години тоа прашање влезе во процедура и да се почне да се работи на прашањето на изградба на еден кампус на универзитетот кој ќе ги артикулира сите единици и сите да бидат на куп. Нешто од овие последни прашања испомнавме веќе, па затоа може би и на кратко само, што сметате дека денес на УГД е најголем адут, а што неговата најголема слабост? Неприлагодеността на високото образование во Македонија со она што знаат економистите зборуваат со GDP или со бруто домашниот производ на државата, е прашање кое ги тангира сите универзитети во државата, не само УГД. И тоа е прашање кое генерира и ниски плати, и ниски низок развој на установите. И тоа е прашање кое генерира немање на средства за научно-истражувачка работа, немање средства за лаборатории, немање средства за... Ја по поимот на лабораторија не подразбира само лаборатории на технички или природните науки или на биотехнички науки, подразбира лаборатории за било кој. И другите факултети имаат своји лаборатории, меѓутоа инаку ги концепираат, инаку ги прават ја. Затоа зборувам дека таа неусогласеност која постои во државата е неслабата точка не само за УГД, за било кој университет во државата. Ние тука не се разликуваме од никој друг. Она што го зборува... Мислам дека финансирањето од државата треба да е поголемо? Да. Дефинитивно. Тука нема алтернатива, ако сакате имате развој, мислам тоа. Знаете, ние многу пати на многу дебати употребуваме формулации и бројки кои во својата суштина значат нешто, меѓутоа генерално не ја менуваат перцепцијата. Например, ќе каже некој од колегите, независно кој,
Знаете, ние имаме изразуване за наука, да кажем 0,2%, а проекциите на Европа са 3%. Такви са проекциите на Европа, да кажем, издвоиване. Между това како формулация не значи нищо. То не значи нищо как формулация. Що то значи как формулация? То е констатация, дека е така стоебата. Между това не се менува нищо за това. Затова реков дека генералната перцепция може да се промени само во делот на тоа, доколку некој се зафати со прашањето на согласувањето на високото образование, што значи, што, она што значи падам на BDP на држава. Не можете вие да креирате систем надвор од вашите економски состојби и можности. Тоа не може да го направите. А тој систем да има атрибут на квалитет. Дефинитивно сте на некоја размислување кое не знам кај води. Затоа реков дека тоа е прашање кое го тангира и УГД, тоа е прашање кое го тангира и другите универзитети. Тоа е прашањето, реков, на делот на финансирањето, делот на, на оно што значи нецелосно заокружена автономија, го спомнав ко прашањето од кај се провлекува тоа. Тоа се провлекува од самиот карактер на гледањето кон на законите. Затоа ви реков дека може би некој ќе се сети па треба да направи закон за универзитета, не закон за нешто друго. Затоа зборувам дека таквите решенија се на друго место наоѓаат како решенија, кои во основа допринесуваат да дојде до тоа да се институцијата побрзо развива. Реков, идејата за еден кампус на УГД, модерен кампус, со модерна инфраструктура, УГД, универзитетот го зелче во Штип, заедно со градот Штип, заслужува една таква инвестиција, да се разбереме. Ние сме универзитет кој немаме ни една нова градба. Ни една нова градба немаме. Мислам дека нити е, дајте, може би биле такви условите. Еве, јас сум од почетокот тука, такви беа. Дајте сега, кога ние не правиме концепт во кој викаме че направиме инфраструктурата, па ќе го направиме другото, него правиме паралелно се. А паралелно се тешко се прави. Тоа е тешко да се работи. Затоа реков дека таква инвестиција му треба на и на градот Штип, и му треба и на универзитетот, а и на Македонија и треба на таква институција, бидејќи ние овој објект е 200 години стар. Тоа не значи дека не е окей објектот. Не викам ништо за тоа. Меѓутоа, образованието бара стандарди. И тие стандарди вие не можете да правите импровизација на стандардите. Значи, бара стандарди од аспект на она што значи солиден простор кој е опремен по највисоките стандарди денеска. Знаете, ние денеска се чуваме со банални прашања во поглед на тоа како ќе преминиме кризата во делот на енергетиката што постои на универзитетот. Тоа е тешко прашање на универзитетот. Ме разбирате, многу тешко прашање. Ние немаме ни тој еден енергетски ефикасен објект на УГД. Па не можеш да имате кога тоа се објекти од минато време, кој знае кое време. Затоа зборувам дека заслужува и универзитетот и градот на инвестиција. По моите проценки тоа не е инвестиција поголема од 50 милиона евра пари, која не мора да се реализира во една година. Не, треба да се, може да се реализира за 5 години. За еден период, али да се знае дека после 5 години тој влегува во една нова структура, комплетно од тие 5 години ќе се решат многу кадровски прашања, во делот на кадровите на универзитетот, во делот на она што значи подмладок на универзитетот. Последното прашање е за постапката за ректор е веќе започната. Процедурите се започнати, трае неколку време. Се поклопува 15 години јубилеј со завршувањето и на вашиот мандат. Па да. Што му порачувате на новиот ректор и каков профил на човек вие би сакале тоа да биде? Ја само заборавивме да спомениме дека че испадне сега оноа што вие го работите, не е дубаво да не го споменам како труд што го правите, тоа се настаните кои случувале во задните 7 години, тоа се записи од едно време, 2015-2022 година, во кои се поместени сите, најголем дел од настаните кои биле огромни количина настани што се случиле на универзитетот, поместени се и моите обраќања кон студентите, во некои настани се поместени, така да мислам е добар еден документ што јас искрено благодарно што се нафатите да го сработите тоа и да го спакувате, кај што ние веројатно ќе го ставиме наредна недела на веб страницата на универзитетот, да остане како еден документ кој што ќе зборува за некое време кое имало свој предизвици, имало свои решенија кои ги направило. Во поглед на прашањето кое ме прашавте,
Јас пред се ќе обезбедам фер надпревар. Значи, дефинитивно. Самото тоа што се почнати дури еден месец порано што законот бара, стапките се почнати, макро законот бара 6 месеци пред тоа, ние почнеме 7 месеци пред тоа. Значи, тоа зборува за нас како установа. Тоа зборува за нас како установа дека треба да се направи согласно на што значи законски прописи. И тоа ќе биде направено согласно законски прописи. Јас јавно кажувам дека ќе обезбедам фер, компромисен, толерантен, да кажеме, она што значи нормален надпревар на тие што сакаат да парципираат и да учествуваат во тој надпревар. Немам јас замерка во тоа што се моите размислувања. Јас ви реков дека ја не ги менувам секој ден моите размислувања. Тие произлегуваат од самиот карактер на личноста и тие произлегуваат од неговото домашно, да кажем, воспитување, образование, како е растел тој, како индивидуа, како се развивал. И само јас само на ништо не да посакам друго него да продолжи во духот на толеранцијата. Значи, реков јас за себе се принципирам како човек кој има безгранична толеранција. Значи, безгранична. Меѓутоа, реков, на таа идеја обстојувам и понатаму. И мислам дека е важно да се продолжи во насоката на толерантен однос меѓу вработените. Во насока на тоа да професори се чувствуваат дека се професори. Вработените на универзитетот, сите вработени на универзитетот, да чувствуваат дека не работат во некоја од фабриките, него дека работат на универзитет, дека тоа што универзитетот не може да му даде поголеми плати, не е прашањето во делот само на универзитетот, него и прашањето, да кажем, на финансирањето, оно што го спомнав, меѓутоа може да му понуди бара она што значи установа каде што се разликува односот на работењето кон нешто и кон придонесе што тие, да кажем, вработени го прават на установата. Затоа реков дека ќе посакам толеранција уште поголема од она што сум јас ја правил како таква и мислам дека нема да се сгреши, тоа е правиот пат. Нема друг пат. Секој друг пат води кон конфликти, води кон нешто што не е баш пријатно за било кој на таа работа. Јас, ако завршиме, благодарам на времето што го најдовте. Да најавам само дека на 25. март, наредниот петок, во 11 часот, ќе положиме свече на споменикот на Гоце Делчев овде, дека во нашиот двор. Нема да биде никаква прослава. Во времето е многу тешко. Ние се придржуваме, ги почитуваме, да кажеме, насоките во поглед на она што владата на Македонија го предлага во поглед на рестрикциите, во поглед на заштита на ресурси што ги имаме, бидејќи времето е многу тешко. Затоа реков ќе положиме свече, нема да правиме никаков трошок. Ќе покарате сите вработени на университетот да пристуваат на положувањето на свечето, тоа ќе трае половина час. Така да добра прилика и да се видат луѓето по одредено време, бидејќи некои не се не виделе до веројатно поради ова. Настанот е надворно отворено. Еве веќе и мерките ги разлабува Комисијата за заразни болести, така да мислам дека е добра една прилика и добар момент да се видиме како меѓу себе, па да си посакаме успешна иднина на таму. И ја мислам дека не треба да било кој од вработените на университетот се биде загрижен или да се, да кажеме, чувствува загрижено за иднината на угада. Таа е, не берите гајле, одржлива установа, со доволно, да кажеме, механизми внатре во себе да може да се справи со кои проблеми. Благодарам. Благодарам и на вас.